До крајот на оваа или во почетокот на идната година, во владата ќе има логични кадровски промени, а истото ќе се случи и во ВМРО-ДПМНЕ, повтори денес премиерот и претседател на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Логично е, и тоа веќе многу пати го најавив, дека во рамките на структурата на партијата, веднаш после редовниот конгрес кој што ќе го има ВМРО-ДПМНЕ кон крајот на годината, крајот на месец ноември, почеток на декември, да има голем број структурни промени во рамките на структурите на партијата, но и на општинските комитети. Во однос на тоа кога ќе се знаат имињата на кандидатите за градоначалници, Мицкоски вели: Мислам дека на 28 е закажана седница на извршниот комитет на партијата, ден претходно со генералниот секретар и со луѓето кои што ги анализираме анкетите, а се дел од тимот од мојот кабинет, ќе направиме една листа од неколку десетици имиња кои што ќе ги претставам пред извршниот комитет, а потоа нормално процедурата е, доколку добијат зелено светло, да се оди пред Централниот комитет, каде што конечно се одобрува кандидатурата на идните градоначалници.